Едната и другата. Некогаш може да се случи на прв поглед да, да се привлечат и двајцата партнери, а верувам дека може да се случи нели, со време. Да, на прв поглед, секогаш, она што го глед... ние го гледаме, она што сакаме да го видиме, а она што не е добро, не, не сакаме, го тргаме на страна, така точно, нели? Да. Така, како, меѓутоа... да, како да е небитно? Да, тоа често е така, меѓутоа има и нели, ситуација каде што го гледате тоа што сакате да го видите и кога ќе се погодат околностите такви какви што сме очекувале, тогаш е уште пуго. Зошто стално сите прашат љубов на прв поглед, зошто не прашат омраза на прв поглед, поглед например? Што... Некој го гледаш прв пат, ти ти антипатичен, не можеш да го свариш и кажеш, ля! Ама не е природно да се мразиме, да. Природно е да се сакаме, да се приметуваме. Не е природно, остај ти природно. Не е природно да те воспитуваат, мрази го овој, не треба да се мрази никого. Него ти викаат, сакај, губи, простувај. Лом ме направа сега, јас синкир мразам некого, него пример некој, да рече. Море ти после таква вечер, кој знае што ти се врти во главата. Јас сите ги сакам после таква вечер. Седи, трај, чуки сега уште. Ајде, сега најдам група на јас. Имаме уште малку, чекај сега, имаме и Коста едно прашање. Повели Коста. Бракот не е за воспит, за невоспитани луѓе. Шпекулација или вистина? Бракот не е за невоспитани луѓе, така. Па мислам, во заедница треба човек, мислам, да се сака, мислам, да има љубов, а не да се тепат, мислам... Ти немаш брак позади себе и тешко можеш да одговориш на ова прашање, ама кога да размислуваш за брак, да речеме, ага, како го замислуваш да биде твојата избраничка партнерка толерантна, компромисна или да држи да биде... своето јас? Комуникативно, мислам, да има, да имаме разбирање, мислам, еден со друг. Битна ли е многу убавината? И убавината е бита, ама внатрешната убавина на секој човек е најбитното. Ако имаш внатрешна убавина, мислам се имаш и надворешна и се. Може би за бракот најкомпетентни се Тули и Елена, да, дека не е за невоспитани луѓе. Што велите вие? Изгледа така. Ние немаме многу време да се воспитуваме. Она имаше 15, ја 17 кога се земал. 15 и 17. Тоа е 16 и 18. Браво. И колку воспитани бевме, толку и... Уште еден танкер за ова. Танкер за овој одговор, уште еден, а Бога ми уште два. И еден как ќе го сместиме танкер? Сузе, мада, хаде? Да. За, речен на први поглед. Не со, со поглед. Со неглед. Гасиш светло, влегуваш негледање. Жанко, пиши таму уште еден танкер за, за годините. Уште еден танкер за годините пише таму. Ти да не свириш сега таму, што е? Па ќе свирам ако треба. Ова како што инструмент се вика тоа? Труба? Труба од малине, имам труби, видам јас многу големи. Црните. Црна труба и црна гуја. Не свирам, не, само ќе ги најавам моите пријатели коктел бенд, дека многу на коктели бев вечера, со шејко, шејко, ужива, еј, што те чекате? Едмер? А, само сти ужива и свиркај си. Значи, ќе слушаме една фестивалска песна од коктел бенд, од Охрид Фест 2008, се викат? Сенките свират за нас. Сенките свират за нас. А, со нас. Сенки, јас ќе видам. Сенка, ајде, вие ќе свирите. И почуваме. Se plašime od godinite.
svira sonac, pesni biserni. Selo mu grite, truba durite, kipo nadušite. Usniti se, mlado vino, a ja sledam galebi preko nebo sino. Od devojka do devojka, ljubov ta ja rasprla. Ohridska ta kaldrma, ova srce go poznava. Senki desira so nas, pesni biserni. Zvonat čašite, ne se plaši. Забава со новите соседи. Не оди како што треба. You're trying to make up for it by breastfeeding him? That's me, the ninja. И за гостите, и за домакините. If you have enough money, it's not that hard to make someone disappear. Carlos, I can have any guy I want. You drugged me. Очајни домакинки. Вторник, 20 часот. Четири плюс пет минус. Избегнете ги непријатните ситуации. Со новите и досега најнижни Лунабела влошки. Удобен е твојот ден. Кафе браво пијам. Премиум разбираш. Пијам и добивам. Награди разбираш. Браво премиум. Мало и големо. За секого померка. Pola kilo dajte, za cacko me razbiraš. Ajde more cacko, počasti kafe, neka pije cela država. Ajde, neka pije, neka uživa. Kafe ako se razbiraš, premium razbiraš. Bravo, premium! Во 1905 година, за прв пат е направен оригиналниот Хелманс рецепт. И ден денес, Хелманс майонезот е исто толку добар, кремаст и едноставно вкусен. Направен од природни состојки, јајца, оцет и рафинирано масло, исто како и домашниот майонез. Едноставни состојки. Хелманс оригинален майонез.